Во денешното издание на Тинтри Минтри Вести разговараме со еден од најпознатите и најуспешни актери во цела Македонија, со голем број препознатливи улоги, омилени кај сите генерации. На моје огромно задоволство денес со мене е актерот Игор Ангелов. Здраво и добре дојдовте во мојата емисија. Здраво, драго ми е што сум дел од твојата емисија. И мене ми е многу драго. Главната причина поради која што сме денес тука е вашата монодрама Сите најубави нешто. Пред се да ве пофалам за одличната изведба, мене многу ми се допадна и се надевам со ова интервју ќе поттикнеме уште многу наши гледачи да дојдат. Да. Исто така и за досега распродадените представи да ве пофалам за се тоа. Драго ми е што ја гледаше представата и што се свигаше и ми прави така баш особена чест и задоволство што и вашата генерација многу убаво ја доживува оваа представа. Ова е ваша прва монодрама и е нешто поразлично од представите што сте ги глумеле досега. Па може ли да направите една споредба помеѓу монодрама и обична представа и исто така да раскажете како изгледа подготовките? Па разликата е голема, сам си од почеток до крај, немаш колеги, актери на кои што можеш да се подпреш, малку е подосадно додека се подготвува, искрено. Јас сум актер кој што цел живот работил представи со останати колеги, сега прв пат ја работам, ама некако ми фали да се вратам меѓу моите колеги. Убаво е да се работи монодрама и убава е пораката што се пренесува. А како ја направев улогата? Па исто како што се прават и другите, само што самиот со себе сум си од почеток до крај и со помош на режисерот и екипата што стоеше позади мене. Во принцип е исто, важно е публиката да ме гледа и јас да играм пред нив. Ајде сега за тие што се уште не дошле да ја гледаат, накратко раскажете што се работи во монодрамата, каков е вашиот лик и каква приказна ни раскажете. Представата зборува за животот на едно дете кое што почнува од неговите 7 години па се до мојата возраст. Јас моментално имам 47 години. Значи, раскажува една животна приказна која што трае 40 години. Лична, интимна приказна како едно дете се справува со растењето, со проблемите на растењето, со проблемите во семејството, со проблемите на мајка му и со животните проблеми. Така да е приказна која што зборува за еден човек кој што не знам, нешто непознат ги има овие луѓе, овој лик што го играм јас ги има насекаде околу нас. Се луѓе од нашето соседство, нашето блиско и е човек кој што расте, се развива и живее со еден проблем. А кој е проблемот не кажувам, не сакам да зборам, затоа што ако кажам, ќе нема да им биде интересно на публиката. Нека дојдат па да видат. Така е. Често го слушаме муабетот дека не може да се живее од глума во Македонија, но еве вие низ сите овие години го докажувате спротивното. Па може ли да кажете која е тајната за да ви успее тоа? Тајната да се живее? Па не го поврзувам. Јас работата нема да ја поврзувам со живеачката, може и со работа и без работа да се живее. Мислам дека е многу важно секој човек да си ја сака работата која што ја работи. Јас имам голема среќа да го работам тоа што го сакам и да живеам од тоа. Сега за условите, какви сме тука, какво ни е времето, местото, годинава, нема да зборувам за детали, но пак ќе кажам, радоста е најголема кога ќе се погодат тие две работи. Да го сакаш тоа што го работиш и од тоа да живееш. Кај публиката сте познат по ликовите на Цветко и Дедо Менде во 5+ фамилија и ликот на Коста во Преспав. Сега дали ќе може следните прашања да ми ги одговарате како некој од тие ликови? Не. Нема да може. Јас Како? Повтори. Ајде. Не! Нема шанси, никако. Ајде прво. Не ме интересира тоа. Прво... Како? Не смешно. Што се смееш? Ништо. Ало! Да ми раскажете некоја случка од вашето детство во ликот на Дедо Менде. Како Дедо Менде? Да. Со баба Серза, кога бевме млади, кога бевме дечко и девојка, можам да ви кажам, ама тоа не е за на телевизија,
Друг пат ќе ти кажам на страна. Добро, вие глумите доста детски улоги. Кажете ми дали е голема одговорност да се глуми тоа, бидејќи ликот што го глумите станува идол на многу деца и потоа тие учат многу работи од него. Па да, ете во прашањето го имаш и одговорот. Да, така е. Кога те гледат многу, поготово од млади деца, влијанието е големо и тоа што го правиш влијае на нив и треба да е многу поучно, да кажеме. Ама сега децата се многу паметни, многу интелигентни, многу користат разни социјални мрежи, многу се напред отколку јас кога бев дете. И имам чувство дека се многу пред времето. Тоа што им го прикажуваме ние на телевизија, на медиум или било што правиме, децата веќе одамна го имат соджвакано, така да се многу по-префригани, да речам. Намачкани со разни бои и децата уште на помала возраст знаат многу повеќе работи за кои што јас се изненадувам дека ги знаат. Еве, например, со моите деца, моите синови исто. Јас кога мислев дека на одредена возраст знаат нешто, не знаеа многу повеќе работи. И верувам дека истото и вие го знаете. Па да, може да се каже. Не може да се каже сигурно. Сигурен сум. Тоа беше тоа. Фала ви уште еднаш што ми бевте гостин. Ми беше многу драго. Се надевам убаво си поминавте, јас си поминав супер. И се надевам ќе се видиме во некоја наредна прилика. Фала ти многу, драго ми бие. Што вакво интервју направивме и што целото почна од ова представа Сите најубави нешта. Посакувам представата да ја гледат многу генерации, особено од вашата генерација, затоа што сигурен сум дека допира и до возрастните и до помладите. И сите да си најдеме некое место за нашето една работа, за нашето една од нашите најубави работи на светот, кои што ќе не водат. Фала.